Многу мои предмети завршувале со иницијатива за кривично гонење до Основното јавно обвинителство, со иницијативи за разрешување. Така да, за мене говори интегритетот кој што јас го имам оставено во работата на оваа комисија и во која што и понатаму ќе постапувам. Јас најодговорно тврдам дека немам никаква врска со политичка партија. Визијата е воспоставен ефикасен систем за превенција и репресија на корупцијата и судиротни интереси. А мисијата е сите оние чекори кои што треба да се спроведат за да се дојде до таа состојба, од примена на закони, мерки, активности и политики, до соработка со сите субјекти кои што имаат влијание. Јавноста ретко добива информации, особено за случаите од висока корупција, кои што секако привлекуваат најмногу внимание. Сепак тоа не значи дека комисијата не ги извршува своите задачи, дека својот мандат не го извршува, туку дека резултатите од својата работа треба да ги направи повидливи. Пред се дигитализацијата, таа е отпочната дигитализацијата сега за сега. Имаме некои подобрувања за разлика од минатото, но не е на она задоволително ниво за да може да се сузбие корупцијата во поголема мера.